Утре започнува првото издание на меморијалниот турнир Крсте Андоновски Усташ. Полуфиналните натпревари ќе се играат утре, а натпреварот за третото место и финалето ќе се одиграат на 24 август. Бизнисот не може да го издржи ударот од цената на струјата. Владата да реагира итно со избалансирани решенија, реагираат од Стопанската комора. Локалната самоуправа ќе ја продолжи поддршката на ракометниот клуб Охрид. Градоначалникот Пецаков им посака успешна сезона на ракометарите. На пригодна свеченост на Долни Сарај доделени дипломите на матурантите од Средното економско училиште Свети Кирил и Методиј. Времето утре променливо облачно со сончеви периоди и температура во интервал од 15 до 25 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Нјуз.